Ивана Кметовска, една од најдобрите кошаркарки во екипата на Баскет Камот Каменица, го одбележа продолженото четврто коло од Суперлигата во женска конкуренција. На гостувањето во Струга, каде екипата од Каменица стигна до планираната победа, но со пресврт во второто полувреме, крилото на екипата од Каменица дојде до рекордни во оваа фаза од првенството 40 индексни поени, преведено во бројки: 35 минути 51 секунда во игра на овој меч. Кметовска дојде до дабл-дабл, 34 поени, 11 скока и две асистенции, три освоени и четири загубени топки. Имаше и една блокада. И вториот најдобар скор одново го има играч на Баскет Кам Ангелика Митрашиновиќ после на слабо, но како одминуваа минутите, така капитенот на нашиот национален тим дојде, би се рекло, до нејзините стандардни бројки во Суперлигата. Заврши со 31 поен реализација, макар и со послаба реализација во шут од поле, но имаше 17 поени од 20 од линијата за слободни фрлања, исто така 11 скока, шест успешни додавања, една освоена и пет загубени топки за 39 минути игра.